Добар ден на сите. Ова е четвртото јавување од пресцентарот на Цивил Центар за Слобода. Голем број пријави од граѓаните и наблюдувачите на терен за изборни нерегуларности пристигнуваат од целата земја. Притисоци, навреди, насилство, изборна корупција се само некои од обележијата на денешниот изборен ден. Повеќе за овие работи ќе му дадам збор на председателот на Цивил, господинот Џабир Дерала. Здраво уште еднаш, здраво по четврти пат. Бев опоменат од дел од новинарите дека предолго траат моите изјави во претходните неколку пати. Секако нема да повторам ништо од тоа, се надевам ништо од тоа што го кажав претходниот пат. Можеме да кажеме дека расте бројката од час во час на граѓанки и граѓани, а секако и од извештаите на нашите наблюдувачки и наблюдувачи во целата земја, дека на многу места се случува групно или семејно гласање, односно се асистира на лица за кои не е сосема очигледно, а уште помалку е подкрепено со некој документ или друг аргумент дека таквата асистенција е потребна. Агитацијата е непрекината во текот на целиот ден и забележуваме дека политичките партии не се воздржуваат, односно кршат изборниот закон во поглед на агитацијата. Во кисела вода во една избирачка, во едно избирачко место, на еден гласач му испаднале од џебот 5 лични карти. Ќе видиме дали сите 5 лични карти му припаѓаат на истото лице, доколку се расчисти оваа ситуација. Исто така, голем е бројот на пријавите за тоа дека се читаат избирачките списоци пред избирачките места. Не е дозволено читање на имиња и презимиња на гласачите во текот на изборниот процес. Тие се легитимираат на лице место кога влегуваат во избирачкото место за да гласаат. Меѓутоа, некоректно, нелегитимно, незаконски е да се читаат нивните имиња пред гласачкото место. Последен таков случај во избирачкото место 2048 во Велес. Во Цивил исто така доаѓаат уште извештаи, постојано доаѓаат извештаи за гласачи чие гласачко право е ускратено со тоа што ги нема ни избирачкиот список воопшто, а биле на избирачкото на избирачкиот список во минатото. 2610 е едно избирачко место во Карпош, поточно Козле, во училиштето Владо Тасевски, каде што гласачка пријави дека кога отишла на гласање, веќе имало подпишано некое лице на нејзино место, односно некој веќе гласал за неа. Едно лице во Љубанци, на избирачко место 2952, добило две гласачки ливчиња и на двете гласало, според извештајот на нашиот наблюдувач. Во Делчево, во избирачкото место 0604, во 15 часот и 30 минути, попладнево, според извештајот и сведоштвото на нашиот наблюдувач, функционер на локалната самоуправа бил фатен како дели пари на едно лице во очигледен обид, цитирам, за изборна корупција. Полицијата интервенирала, но го пуштила лицето веднаш потоа. Во Обштина Центар имаме ситуација во основното училиште Коле Неделковски, каде група партиски активисти се наоѓаат во близина на избирачкото место и вршат евиденција на гласачите, што е своевиден притисок, изборен притисок през гласачите. Имаме во село Љубанци, во избирачкото место 2952, уште еден случај на груб однос, навредувачки, со пцуење и со етнички навреди, односно притисок на три наши наблюдувачки.
апелираме до институциите веднаш да ги опоменат сите овие избирачки одбори и воопшто целиот персонал кој е на Државната изборна комисија, односно општинските изборни комисии, веднаш да престанат со своите притисоци над надлюдувачите, особено не на надлюдувачите на цивил. Во Шуто Оризари имаме изјава од една новинарка која била нападната од едно лице во теке нашата истрага околу тоа. Последното што дојде е дека во избирачкото место 2839 работнички дом во центар една членка на избирачкиот одбор го известила нашиот наблюдувач дека на незина адреса има гласач, но таа не го познава. Толку од мене, повелете со прашање. Знаете што, цивил уште со години наназад повторува дека има нулта толеранција кон секаква и секој облик на нерегуларност. Од таму, за нас било каков облик на нерегуларност во текот на изборниот процес е сериозен. Во текот на изминатите изборни процеси забележавме голема, долга низа од нерегуларности, долга низа нерегуларности кои на кои некако се навикнавме. И тоа ние сметаме дека е погрешно и како општество и воопшто како систем. Не смееме да се навикнуваме на нерегуларности, па ако тие не се во уште поголем обем или поголем број, да бидеме задоволни со тоа и да кажеме да ова помина некако релативно или некако мирно и така натаму. Според нас, ако сакате според мене лично, овој ден на гласање помина со многу нерегуларности. И тоа со низа нерегуларности кои се среќаваат во многу наврати на, речиси, сите места во сите делови на Република Македонија. Како што ви кажав и предходниот пат, многу нерегуларности, па нека се и помали под наводници, за нас нема мали или големи нерегуларности, меѓутоа многу нерегуларности на многу места прават една голема нерегуларност. Почнувајќи од мастилото за кое зборувавме во предходните 2-3 наврати, завршувајќи со нападот со попречувањето на работата на наблюдувачите на цивил и низа други индиции дека уште повеќе работи се случуваат кои допрва треба да ги истражиме и да ги верификуваме тие факти, мислам дека не можеме да кажеме дека имаме успешно спроведен изборен процес. Еве, во 26.65 во Кисела вода, лице кое откако гласало и го ставило лифчето, изборната комисија утврдила дека го нема на избирачкиот список. Значи, еве уште еден пример, и тоа го читам последниот пасус од негде 5 или 6 пасуси кои доаѓаат на мојата маса сега, во моментов. Во секој момент доаѓаат, не знам, десетици, предпоставувам, информации од тој дес таму, кои допрва треба да се обработуваат. Сега, не знам, вие сами тоа заклучете. Вие можете, нели, и како граѓанин, секако како новинар, да заклучите дали имавме добри, квалитетни избори денеска. Дали имаме други прашања? Доколку немаме стената пресконференција, Джабер, ќе те замолам само микрофонот. Благодарам. Доколку немаме стената пресконференција е закажана во 20 часот, кога ќе гостува и господјата Уранија Пировска од Хелсиншкиот комитет за човекови права, која ќе изнесе некои ексклузивни информации со кои што располага Хелсиншкиот комитет, а се добиени од нивната канцеларија која што денеска работи и го следи изборниот процес. Ти благодарам многу на вниманието.